Во дневникот на регионалната телевизија О2 ќе гледате. Ќе се заштитуваат охридските чинари. Се чека јавен повик до крајот на годинава. Отворен ден на Агенцијата за храна и ветеринарство во Охрид. Прв работен состанок на фокус групата на Гевдримски проект. Во Струга се разговара за заштита под УНЕСКО на албанскиот дел од Охридското езеро. Заклучно до 14 часот денеска, вкупно 2099 граѓани на Република Македонија, кои што се на привремена работа или престој во странство преку електронската апликација на веб страницата на Државната изборна комисија, се пријавиле за гласање за престојните предвремени избори. Председателот на ВМРО-ДПМН е во Лондон, се сретна со лордови и праденици од Британскиот парламент. Подпредседателката на СДСМ Радмила Шекеринска најави дека планираат да го променат начинот на кој што досега функционираше собранието на Република Македонија. Секој ден да е безбеден е кампањата која што ја спроведе Обштинскиот совет за безбедност во сообраќајот на патиштата во Охрид во сите основни училишта. Бројот на разведени бракови расте. Покрај овие во дневников избор на вести од меѓународниот спорт, но и вести од светот, а започнуваме со трите настани кои што го одбележаа денешниот ден. Охридските чинари ќе се заштитат како природно богатство. Отворен ден на Агенцијата за храна и ветеринарство денес во Охрид. Серија силни земјотреси во Италија. Останете со нас, почитувани. Првиот дневник на регионалната телевизија О2 е во 16 часот и 30 минути. Добар ден, прв дневник на регионалната телевизија О2. До крајот на оваа година Општина Охрид ќе објави јавен повик за заштита на охридските чинари. Конечно, после долги години ќе се започне со заштита на овие природни редкости, кои што ги има во голем број на територијата на Општина Охрид, кои што се заштитени со закон од 1967 година. Во соработка со Министерството за животна средина и просторно планирање, веќе се е започната иницијатива за изготвување на посебни елаборати и репрогресување на истите за природно богатство. Охридските чинари конечно ќе бидат повторно прогласени за природна редкост и заштитени. Приказната околу охридските чинари трае многу долго, но морам да признам дека ние како локална самоуправа сме вложиле максимални напори да алармираме по широката јавност, односно Министерството за животна средина и просторно планирање, за значењето на овие стебла и за тоа дека тие мора да се заштитат како природна редкост, вели Томе Джамтовски, портпаролот на Општина Охрид. Ова го велам од причина што во сите наши програми, почнувајќи од 2010 година, секогаш се предвидени средства за санација и соодветна заштита на охридските чинари. Но ќе се согласиме дека тие средства кои се одвоени во нашата програма за заштита на животната средина не се доволни во целост да ја направат соодветната заштита на оваа природна редкост, додава Джамтовски. Нашиот сектор за животна средина, пак велам во координација со Министерството за животна средина и просторно планирање, се изгради ставот да се изработи посебен елаборат за секое дрво, за да може врз основа на важечките законски прописи да биде прогласена револаризација, односно да се направи револаризација или репрогласување на овие стебла како природна редкост, односно како природно богатство. Во јуни оваа година во соработка со Министерството за животна средина се дојде до став дека треба да се заштитат сите чинари на територијата на општината вели Джамтовски. Тоа се однесува не само за чинарот на плоштадот Крушевска република, туку и за чинарите кои се наоѓаат на улицата Гоце Делчев на пресекот со улиците Абас Емин и Бистрица, чинарот на улицата Питу Гули, Горна Влашка Мала, двата чинари кои се наоѓаат на пресекот помеѓу булеварот Туристичка и Јане Сандански и двете стебла кои треба да бидат за
заштитени на улицата Димитар Влахов, како и неколку стебла од чинари кои се наоѓаат во местноста Далјан. Нашето одделение за животна средина пристапи и ги изработи тие елаборати по препорака пак викам на Министерството за животна средина и сега сме во завршна фаза, односно треба соодветна институција или соодветен експерт сето тоа да го провери, односно да го изработи. Ние како локална самоуправа само можеме да распишеме тендер и соодветна институција велам или соодветни експерти да се јават, да ги потврдат тие елаборати и потоа да се преземат соодветни мерки за вистинска заштита на сите чинари. Чинарот како природна редкост е заштитен со закон во 1967 година. До крајот на 2016 година, како што вели Джамтовски, се очекува да биде распишан јавен повик за нивно репрогласување за природно богатство и започнување на постапка за нивна заштита. Представници на Агенцијата за храна и ветеринарство на Република Македонија денеска во Охрид има средба со стопански субјекти и поединци што се јавуваат како оператори со храна од Охридско-Струшкиот регион. Станува збор за редовни средби со операторите со храна што ги спроведува Агенцијата за ветеринарство и храна преку отворените денови осмислени како начин за да се слушнат проблемите на стопанските субјекти што работат со храна. Агенцијата за храна и ветеринарство на Македонија во Охрид организира отворен ден за компаниите и граѓаните од Охридско-Струшкиот регион. На отворениот ден заинтересираните имаа можност да добијат стручна помош во остварувањето на права од областта на безбедноста на храната и храната за животните, здравствена заштита и благосостојба на животните, како и одговор на прашањата за темите кои беа од нивни интерес, а кои беа непосредно поврзани со работата на агенцијата. Агенцијата во своите редовни регуларни активности е посета и отворени денови, каде што ние ги посетуваме градовите и нашите оператори со храна, со цел да бидеме поблиску до нив, да можат они нивните проблеми да се ги кажат, а ние се тоа што можеме да го одговориме, да го одговориме. Денеска се овде имаме представници од Охрид и од Струга, повеќе оператори со храна, еден од нив е и председателот на Сдруженијето за пчелари, со кој што од Охрид, каде што разговаравме за нивните проблеми, тоа е фалсификатот на мед, каде што Агенцијата за храна и ветеринарство редовно во текот на годината има контроли по пазарите, има контроли на увозот, има контроли на она што они го произведуваат и пробуваат и да го има и по патот е Кичев во Охрид за кое што разговаравме. Имаме редовни контроли, се надеваме дека ќе помогнеме повеќе на пчеларите. Овде има и од хотелите представници, има и оператори со храна, местни индустрии и така да во текот на денешниот ден до 15 часот ќе биде баш отворен ден каде што секој од нив ќе може да си праша и да добие соодветен одговор. Како едно од прашањата иницирани на средбата во Охрид беше посочен проблемот со појавите на фалсификуван мед на пазарот. Тонио Сифовски, претседател на пчеларското здружение од Охрид, истакна дека може да се живее и заработува од производство на мед, но мора да се работи на отстранување на фалсификатите од пазарот. Значи јас огледувам пчели повеќе од 18 години. Може да се каже дека се живе, али голем проблем имаме, значи еве го истакна проблемот и инспекторот, па и јас исто да то би го повторувал, значи проблемот е тој, фалсификатот. Преполнетоста на пазарите со фалсификат. Ова е голем проблем. Дури 90% од она што се продава низ пазарите во Охрид е фалсификат. Попусто нашите активности и субвенциите од владата кога пазарите се преплавени од фалсификуван мед, додаде Јосифовски. Државниот советник Донев од Агенцијата за храна и ветеринарство во врска со посочениот проблем истакна дека надлежните институции постојано вршат редовни и зачестени контроли на медот што се продава на пазарите, но и конкретно на патниот правец Охрид-Кичево каде се продава фалсификуван мед. Можам да кажам дека ние не само пред две години, тогаш беше баш она најголемата, но редовно секоја година има контроли на пазарите, на патот Кичево-Охрид, каде што највеќе има мед со цел да помогнеме на пчеларите, бидејќи они се тие вистинските што произведуваат мед. Казните се до 5000 евра, им се одзема фалсификуваниот мед, тоа нели не е мед, им се одзема сета опрема што ја имаат. Но сепак, можеме да кажеме дека и покрај сите наши напори, се уште има луѓе кои што фалсификуваат
и продаваат мед, но ние се надеваме, сме сигурни дека во овој период што следи, ќе ги повториме сите наши акции и ќе го намалиме максимално колку што може да го намалиме. Статистиката покажува дека производството во Македонија не може да ги задоволи потребите на македонскиот пазар со мед, така што преостанатиот дел се обезбедува преку увоз. Од Агенцијата за храна и ветеринарство исклучуваат каква била можност за појава на фалсификуван мед од странство, затоа што при влезот на медот во државава на самата граница се вршат испитувања дали тој природен или не, додаде Трајче Донев. Во рамките на ГЕФ, Дримскиот проект кој започна со активна имплементација во мај 2016 година, денеска во Охрид се одржа првиот состанок на фокус групата во рамките на овој проект. Овај првиот елемент на комуникација и координација на различните сектори и интересенти, кој што треба да придонесе за остварување на најзначајните активности во рамките на ГЕФ, Дримскиот проект. Заедничка координација и размена на податоци се клучот за успешноста не само на ГЕФ Дримскиот проект, туку пред се и на целиот иден процес на управување со сложениот Дримски басен, со што поефикасно и полесно би се утврдиле и решиле проблемите со кои се соочува овај басен. Еден од заклучоците на состанокот на фокус групата во рамките на ГЕФ Дримскиот проект, што се случуваше во Охрид. Како што истакна заменик министерот за животна средина Стево Темелковски, овој проект е од особено значење за Македонија, со што ќе се придонесе за добивање на менеджмент план за управување со водните ресурси, подигнување на јавната свест, како и координација и соработка со цел решавање на проблемите со кои се соочува Дримскиот басен. Покрај диагностичката анализа, од која што ќе произлезе и акциониот план за управување со водните ресурси и со природните ресурси, секако тука и нус производи, односно резултати од овој проект ќе бидат и планот за рано предупредување на поплавни бранови, за подигање на свеста во делот на еколошиот аспект, биодиверзитетот, зачување на екосистемите, но првенствено, да речем и многу важно, а тоа е искористување на хидропотенцијалот на речниот слив. Главна цел на проектот е создавање на институционална рамка за заедничко управување на речниот басен на Дрим и неговите подбасени Охридското, Преспанското и Скадарското езеро. Финансиската поддршка на ГЕФ проектот се состои во грантови, кои изнесуваат 4,5 милиони долари за Македонија, Албанија и Црнагора и грант од 1 милион долари за косовската страна. Од овие состаноци се очекува подоцна да произлезат акциони планови и мерки, политики и приоритети на државите во управувањето со водните ресурси, истакна Дејан Пановски, националниот координатор на ГЕФ Дримскиот проект. Планот за управување ќе мора посебно да обрне внимание на горниот тек, односно на истекот на реката Дрим, и после тоа да се регулира и во некоја понапредна фаза и евентуално водостојот, нивото на водите во Дримскиот басен, за да може да се спречи прво поплавување, како што имавме неколку години наназад, а потоа и да се ефектуира хидропотенцијалот, односно да не го загрози енергетскиот потенцијал на сите земји кои што гравитираат во овој басен. Овој проект за 4 години треба да резултира со воспоставување на заедничка меѓудржавна комисија за Дрим, по примерот на искуствата со Дунавската и Савската комисија, која ќе придонесе не само за еколошки управувачки, туку и за силен политички и развоен процес во регионот. Овој меѓународен проект е финансиран од Глобалниот еколошки фонд и истиот се спроведува во 5 држави: Македонија, Албанија, Црнагора, Косово и Грција. Во Струга се разговара за заштита на албанскиот дел од Охридското езеро страна на УНЕСКО. Представници од релевантни институции од Република Македонија и Албанија ги разгледуваат мерките за прекугранично управување со сливот на Охридското езеро и ставање на албанскиот дел од езерото под заштита на УНЕСКО како природно и културно наследство. А сето ова се случува на четвртата средба за прекугранична соработка помеѓу двете држави што денеска се одржа во Струга.
Ставање под заштита на албанскиот дел од Охридското езеро под УНЕСКО е една од главните теми на кои денес се разговара во Струга. Представници од регионалната канцеларија на УНЕСКО, како и представници од Меѓународната унија за чување на културни споменици и подрачја и институции од Македонија и Албанија, разменуваат ставови и мислења за реализација на проектот заштита на регионот Охридско езеро. Представникот на регионалната канцеларија на УНЕСКО во Венеција Синиша Шешум смета дека проектот за заштита на албанскиот дел од Охридското езеро како природно и културно наследство на УНЕСКО напредува добро и се очекува во 2019 година целото езеро да биде под заштита. Очекује се да ќе до септември ове години. До септември идната година очекувам да се направи документ за запишување на овој дел од езерото во светското наследство заштитено од УНЕСКО, кој ќе влезе во процедура во 2018, а резултати може да очекуваме во 2019. Меѓународната унија за чување културни споменици и подрачја, според представникот Крис Грац, имала исцрпна анализа и идентификувани биле сериозни закани за езерото, кои може да доведат до укинување на статусот на УНЕСКО. Реализацијата на проектот заштита на регионот на Охридското езеро е показател дека албанската страна е заинтересирана и ја поддржува заложбата дека езерото може да се заштити единствено само ако е заштитено како целина, смета Зоран Павлов од Управата за заштита на културно наследство при Министерството за култура на Република Македонија. Токму овој проект, кој што сега моментом е во форма на креирање, е показател дека албанската страна е заинтересирана да ја спочитуваме она заложба која што уште во давешна 79-та година беше потенцирана од страната на IUCN и на ИКОМОС, дека езерото би можело да се заштити единствено само ако биде заштитено како целина. Така да овој проект, кој што, ете да кажеме дека е во некоја завршна фаза, дава добри сигнали дека во иднина ќе успееме езерото како еден биодиверситет да го заштитиме и да го сочуваме зените генерации. Целта на проектот за заштита на регионот на Охридското езеро, според Оливер Аврамовски од регионалната канцеларија на Меѓународната унија на зачувување на природата, е албанската влада да подготви документ за номинација на тој дел од езерото како природно и културно наследство. Преку овој проект и помагаме на постоечките механизми, како што е Комитетот за сливот на Охридското езеро, да се посвети на оние прашања кои се особено важни за светското културно и природно наследство. Заклучно до 14 часот денеска вкупно 2099 граѓани на Република Македонија кои што се на привремена работа или престој во странство преку електронска апликација на веб страницата на Државната изборна комисија се пријавиле за гласање за престојните предвремени парламентарни избори. Од нив, како што соопшти денеска Државната изборна комисија, прифатени се 1413 пријави, 61 се одбиени, а 625 се во обработка. Од Државната изборна комисија соопштува дека пријавувањето за гласање за предвремените избори за пратеници во Собранието на Република Македонија, во дипломатско-конзуларните представништва на Република Македонија во странство, односно конзуларните канцеларии, ќе трае до 11 ноември 2016 година. Државната изборна комисија ги известува граѓаните дека документи кои се прифаќаат како потврда за докажување на привремен престој во странство повеќе од 3 месеци или за привремена работа или престој во странство повеќе од една година се лична карта издадена од надлежен орган на странска држава со која се докажува дека лицето е на привремен престој во странство повеќе од 3 месеци или на привремена работа или престој во странство повеќе од една година, потврда издадена од надлежен орган на странска држава за живеалиште, престој или адреса на лицето во странската држава, дозвола за работа издадена од надлежен орган на странска
странска држава, работна студентска или виза за престој над 3 месеци во странска држава, возачка дозвола издадена од надлежен орган на странска држава во која е наведено дека лицето има живеалиште во странската држава, македонски дипломатски пасош или друг документ со кој се докажува дека лицето е вработено во дипломатско-конзуларните представништва на Република Македонија во странство, односно конзуларните канцеларии, и друг документ со кој се докажува дека лицето е на привремен престој во странство повеќе од 3 месеци или на привремена работа или престој во странство повеќе од 1 година. Председателот на ВМРО-ДПМН е Никола Груевски во рамките на својата посета на Лондон, Велика Британија, заедно со партиската делегација од ВМРО-ДПМН, во чиј што состав е членот на извршниот комитет на ВМРО-ДПМН Никола Поповски и пратениците Александар Николовски и Владимир Ѓорчев, остварија работна средба со повеќе лордови и пратеници од британскиот парламент, информираат од Центарот за комуникации на владеачката партија. За време на својата посета во Лондон, председателот на ВМРО-ДПМН Никола Груевски се сретна со лордови и пратеници од британскиот парламент. На работниот ручек соговорниците разговараа за повеќе теми и области од интерес на Република Македонија. Председателот на ВМРО-ДПМН Никола Груевски ги информираше присутните за реформите и чекорите кои се превземаат во сферата на економијата, за актуелните политички случувања врзани со политичката криза во Македонија, исполнувањето на стратешката цел на Македонија за членство во НАТО, како и предизвиците кои произлегуваат од мигрантската криза. На србите во Конзервативната партија бевме со цел да воспоставиме добри релации, да ги зајакнеме релациите со оваа партија, но и да информираме за Република Македонија, да дадеме прецизни информации за состојбите во Република Македонија на политички план, на економски план, да отвориме нови перспективи на соработка и да прецизираме за многу детали кои што не се познати тука или може би не се доволно познати. Председателот на ВМРО-ДПМН Никола Груевски се сретна и со Дејвид Лидингтон, кој е актуелен лидер на долниот дом на британскиот парламент. Соговорниците разговараа за можностите за соработка, за актуелните случувања во Република Македонија и предизвиците со кои се соочува. Имавме разговор со него, со човек кој што има можеби најголемо знаење за Македонија, споредено со сите останати. Го апдетиравме со најновите информации и случувања, перспективите до изборите, но и после изборите, што треба и може да се очекува. Ги слушнавме неговите размислувања, неговите информации. Во текот на вчерашниот ден, председател на ВМРО-ДПМН Никола Груевски имаше средба и со председател на владеачката и неголема партија во Велика Британија, Конзервативната партија, Патрик Маклоглин, и подпредседател на Конзервативната партија Марк Филд. Подпредседателката на СДСМ Радмила Шекеринска денеска најави дека планираат да го променат начинот на кој што досега функционираше Собранието на Република Македонија. Според нашиот план ќе ги обврземе сите матични комисии во Собранието на Република Македонија, задолжително да се отворат кон невладините организации, коморите, синдикатите, и тоа не само за дебати по закон, туку исто така и за надзорните расправи, истакна Шекеринска на пресконференција. Собранието го бираат граѓаните на Република Македонија и тоа им припаѓа токму на нив, затоа собранието не смее да биде гласачка машина, туку место за вистински сериозни дебати, чија што цел ќе биде да се оствари интересот на мнозинството граѓани во нашата држава. Затоа имаме план да го промениме начинот на кој што функционира законодавниот дом и да им дадеме шанса на граѓаните на Македонија да се гордеат со своите представници и да знаат дека работат само за нив. Ова го истакна на пресконференција Радмила Шекеринска, заменик на СДСМ. Според нашиот план, ќе ги обврземе сите матични комисии во Собранието на Република Македонија задолжително да се отворат кон невладините организации, коморите, синдикатите, и тоа не само за дебати по закони, туку исто така и за надзорните расправи. Имаме план според кој пратениците во Република Македонија ќе ги бираат на вистина граѓаните на тој начин што ќе овозможиме избор преку отворени листи. Така ќе добиеме посилни пратеници и посилно собрание, додава Шекеринска. Имаме план во кој што јасно стои дека скратените процедури за носење на закони во собранието се лоши процедури. Затоа ќе ја ограничиме употребата на оваа скратена постапка и ќе ја направиме исклучок наместо правило.
Од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија сметаат дека само со вакви мерки ќе можат да ги вратат силата, значењето и довербата во собранието на Република Македонија. Секој ден да е безбеден е кампањата која што е спроведе Обштинскиот совет за безбедност во собраќајот на патиштата во Охрид во сите основни училишта во градов. Во рамките на кампањата се слушна гласот на најмладите. Тие испишаа многу едукативни пораки до возачите и до другите учесници во собраќајот. Повикаа на максимална внимателност при управувањето со моторните возила, моторциклите, побараа безбедно учество на пешаците при преминување на коловозите и укажа на необходноста од свесно и одговорно однесување на сите учесници во собраќајот. Обштинскиот совет за безбедност во собраќајот на патиштата во град Охрид ја реализира републичката кампања «Секој ден да е безбеден». Целта на оваа кампања, што ја спроведуваме во сите основни училишта, е всушност најмладите да испратат порака до сите останати учесници во собраќајот, пред се до возачите на патнички и други возила, истакна Стефан Димовски, председател на Обштинскиот совет за безбедност во собраќајот. Целта е возрастните да ги добијат пораките од најмладите, да сватат дека овие пораки се всушност најсериозното нешто што најмладите можат да го испратат до повозрастните. На тој начин, најмладите да укажат и да им покажат на возрастните дека треба да се внимава при управувањето на автомобилите. Димовски додава дека оваа кампања значи и подигнување на степенот на севкупна безбедност во собраќајот во градот, но исто така и обид на најмладите да го подобрат своето знаење за безбедноста, бидејќи младите се најранливата категорија учесници во собраќајот. Тони Симоновски, директор на Основното училиште Христо Узунов, истакна дека не случајно пораките на децата се упатени на една од најфреквентните улици, односно улицата Питогули, и се надева дека возачите ќе ги прочитаат пораките кои се излезени од срцата на најмладите. Има многу интересни содржини, бак се воодушевив од содржините на децата кои што ги упатуваат кон возачите. Токму на оваа улица и символично е поставено, бидејќи тука голем дел од нашите ученици поминуваат токму на овој пешачки премен и на кај светлосната сигнализација на доаѓање од нивните домови во нашите училишта. Стоп, мојот живот е драгоцен. Не разговарај на телефон кога возиш. Не вози брзо, не вози под дејство на алкохол. Вози внимателно, немам два животи. Ве молиме, почитувајте ги собраќајните правила и прописи. Беа само дел од искрените детски пораки што најмладите ги испишаа и ги поставиа пред своите училишта и пред собраќајниците околу училиштата. Нашите ученици од 2 до 5 одделени изработија голем број такви пораки со многу интересни и оригинални содржини, кои што ги поставивме тука на пано на оградата, и кои што може да ги прочитаат сите возрастни кои што поминуваат тука, и тие пораки да им бидат како мотив и поттик за почитување на правилата во собраќајот. Кампањата е реализирана во соработка со секторот за образование во локалната самоуправа и сите основни училишта во градот. Бројот на разведени бракови расте. Ова е заклучокот од денешниот семинар што го организираше Институтот за правно-економски истражување и едукација Јурдика Прима. Ако во 1995 година бројот изнесуваше 700, во 2015 година изнесува 2200. Допрва се очекува бројот да расте уште повеќе. Веќе се појавува и голема група на дечиња кои што се јавуваат како ранлива категорија од разведени родители. Потука треба да се работи на свеста. Брачните партнери можат да се разведуваат меѓу себе, но тие не можат да се разведат од своите деца. Истакна Ангел Ристовски, професор на Правниот факултет Јустинијан Први. Расте бројот на разведени бракови. Ова беше заклучено на денешниот семинар што го организираше Институтот за правно-економски истражувања и едукација Јурдика Прима на тема Граѓанскиот законник и актуелните прашања поврзани со разводот и вршењето на родителското право по развод на брак. Едно од најфрапантните податоци е дека се повеќе и повеќе се зголемува бројот на разведени бракови. Ако во 1995 година бројот на разведени бракови изнесува 700,
2015 година овој број изнесува 2200. Допрво се очекува овој број уште повеќе да расте. Ангел Ристовски, професор на правниот факултет Јустинијан I, истакна дека веќе се појавува голема група на дечиња кои се јавуваат како ранлива категорија од разведени родители, па затоа треба повеќе да се работи на свеста. Оно што е жално, може би и проблематично во практиката е тоа што веќе се јавува голема група на дечиња кои се јавуваат како ранлива категорија од разведени родители и може би тука на ова прашање затоа денес ја посветуваме ова проблематика на темата на семинарот затоа што треба да се работи на свест. Брачните партнери може да се разводат еден друг, но тие не може да се разводат од своите деца. Обимниот начин на работа, европското работно време, ги измести некогашните македонски традиции, како и желбата на жените за напредок во кариерата, што е спротивно на некој начин на македонската традиција. Стручните лица може би ова го наведуваат како еден од факторите за зголемен број разводи во последните години. Во вестите од спортот ве известуваме за престојниот меч на Охридскиот ракометен клуб во рамките на осмото коло од Суперлигата, кој што е закажан да се игра утре во Скопје во спортската сала Македонско Сонце против незгодниот Пролет. Во спортскиот блок и за синокешните случувања на стадионите во Англија, каде што се игра над преварите од Лига Купот, како и за стартот на НБА Лигата. Ракометарите на Охрид во осмото коло од Суперлигата гостуваат во Скопје кај составот на Пролет. Мечот ќе се одигра утре во спортската сала Македонско Сонце. Овој дуел ќе биде уште еден предизвик за избраниците на Андоновски, знаејќи дека Пролет важи за еден од најнезгодните противници на Охрид во елитата. Надпревар кој доаѓа пред репрезентативната пауза која следува. Охридјани во пресрет на дербито со Пролет имаат серија од 5 мечеви без пораз. Но и пролетерите покажаа дека можат да бидат тврд орев. Останатите двојки кои ќе ги одмерат силите во осмото коло се Еврофарм работник Вардар јуниор, Пелистер Металург 2, Прилеп Борец и Радовиш работнички. Во дневникот на регионалната телевизија О2 следуваат минути за временската прогноза. Следува метео. На регионалната телевизија О2 го следевте првото издание на дневникот. Останете на овој канал, имајте пријатно попладне.